Здраво дечки, добро дојдовте во ново видео. Денеска сме тука со Со мене, со Стојан. Столе или Стојан, како сакаш. Битно стотче на почеток. Да, битно е да има стотка. И снимаме денеска погрешни одговори. Значи вака, јас имам тука со мене 20 прашања. Добро. Креативни, не се исти исти се кои другите, нема везе. Добро. Значи уште одма почињаме со лажење, добро? Да. Мораш да одговориш погрешно. Дали си спремен? Не. Лажеш? Да. Прво прашање. Како дојде до тоа каналот да ти се вика Стојан? Јас идам така по пат и гледам доле нешто ми светка, не знам како. Викам што е работа. Идам поблиску, гледам 100. Нема да веруваш шо. Стотче, ама денари. Денари. И гледам 100 денари, викам, ај, маме му ебам, јас Стојан, гледам 100 денари. И ми текиња, ле, Стојан, бе, леле, која поврза, затоа најдов викам 100 денари. Замисли се викав Петко, да те, ќе најдев 5 денари, да те. И така. 500. Може и 5 евра да најдеш, поише се од 100 денари, како и да е. Тоа е Стојан. Второ прашање. Од кај наоѓаш инспирација и идеи за видеа? Крадам. Тоа е добар одговор. Од кого, ако не е тајна? Од сите. Ти да ми кажеш, од тебе ќе украдам. Од сите крадам, да. Па добро, друг пат не снимаме. Готово, те покрадов. Стај си го побрзо видео, затоа што ќе направи исто вакво. Трето. Каков вид на хејт најмногу ти смета и како се справуваш? Сите ми сметаат. Хејт или луѓе? Све. Све. Како да се добијат повеќе претплатници и прегледи? Си ги купиш, бе, фино лепо. Идеш, како ти објаснам, на кај лептокарија е, има еден човек, се вика Лазе. Човеков работи со тоа, му даваш, зависи колку сакаш сабскрајбери, толку му даваш илјадарчиња, јас му давав, немав многу, му давав 5000, другиве 5000 ми се што ме буста и така. Значи, 5000 со 5000. 5000 денари, 5000 сабскрајбери. Така, значи, Лазе, барете го сите Лазе од лептокарија. Кој има пари, има 100.000, кој нема пари, има 10.000, така. И се прави песничка. Така. Која ти е главна цел со каналот? Ништо, пари да земам. За пари снимам, фала Богу, за што ќе снимам, бе? Поготово тука во Македонија, со прегледите што се скупи. Фала Богу, ќе купам ваков авион кој овој тука. Овој не ми се свиѓа, понов ќе купам. Овде ќе има авион, иначе. Не лажам за тоа, стварно има авион. Стварно има авион тука. Ама понов ќе купам, овој застарен малце. За тоа снимам, за авион. Добра причина. Ако се замислиш за година од сега, до каде си стигнат со каналот? Ако наназад така замислам? Нанапред, кај сум стигнат? А, не снимам, нема видео. 6 месеци од година од сега. YouTube или YouTube? YouTube. YouTube. Да. И на англиски, на македонски секако YouTube или? Ја YouTube си го викам. Не им замерувам на тие што го викаат YouTube. YouTube, али јас си го викам YouTube. Кој ти е омилен македонски јутубер, а кој светски јутубер? Ово треба да го кажам вистински. Или треба да лажам? Треба да лажеш. Треба да лажам. Е, па, Благадуша ми од македонски. Стварно. Не знам сега да не лажам моментално, али искача као да лажам, затоа Благадуша. А другиве не гледам реално. Многу слабо, затоа ќе кажам PewDiePie, затоа што само него чат пат го гледам. Па ја светски е ту Благадуша, нека биде, готово. Абе и светски е Благадуша, наше, а светско, тоа ти е Благадуша. Дали тоа што си познат јутубер смени нешто во твојот живот? И ова треба да излажам. Лажи, да. Да. Смени. Сега сум подигнат. Сега со луѓето не се понашам како порано. На пример, виде и сега со тебе, како не се ни поздравувам, не сакам никаков контакт. Малце покренато, егото си го пуниш и тоа е. Ќе видиш и ти ќе бидеш таков, еден ден. Се надевам. Тогаш ќе бидеш на моје ниво. Кога имам пари да Тогаш ќе се поздравувам со тебе. Да? Да. Тогаш ќе се, не може. Извини, ладно ми. Вака лажам дека ми е ладно. Не сакам се поздравувам. Иди на друго, ај. Ако има една причина најголема поради која би прекинал со YouTube, која е таа? Да прекинам со YouTube. Тоа е затоа што мојот канцер ќе премине во поголем стадиум и ќе нема да можам повеќе да бидам у состојба да снимам. Имаш рак? Донирајте за Стојан. Pray for Стојан. Само у евра, молам. Да. 100, ја. 100 евра. Или кај Лазе, дајте, поддржете го. Може и кај Лазе у моје име да уплатите, не е проблем. Тој е исто подарок. Анонимен. Ете кликбейт, добар рак, да. Кај Лазе. Најинтересна дешавка со фан. Лоша, добра, кој најинтересна? Не знам. Дешавка со фан. Па не знам, сите ми се исти, али има еден, и тоа баш сега беше пред некој ден, со Коле бевме. И седеме онака на кафе и доаѓа едно дете. Многу деца беа, сите као, сите не препознаа, али само еден имаше храброст да дојде прв. И доаѓа детево и као, „Здраво.“ И ние викаме, „Здраво.“ И стои, не мрда. И ние седиме и го гледаме, он не гледа, ние го гледаме, 10 секунди стои у место, се потпира на ѕид, уште не гледа. И бевме со еден другар и он се скина од смеење. И му се засмеавме у фаца, осем Коле, Коле не се смее, он е сериозен човек. И си отиде детево, така, срамено. Ама после дојде и се сликаше, значи не се налутил. Ако гледаш видео, извини. Во фаца да му се изнасмее. Знаеш ли како изгледаш, не можам да ти го опишам. Значи, почна се смее другаров. Јас се кинам од смеење, у фаца му се смеав и си отиде дете. Бар храбар бил да дојде, да. Ама дојде после пак и се сликаше. Браво за тебе, така треба. 12. Сега продолжуваме со лажењето. Добро, пак лажеме. Се враќаме на старо. Зашто моментално снимаш со мене? Сега ова, ај ќе кажам искрено, ми даде 100 евра. Е, 100 ми даде. За другите не смеам да ги пријавам, зашто ќе ми бараат данок, овие се малце зебани од држава. 100 евра ми даде, на рака ми ги даде, еве, ќе кажам. Да. Пошто веќе кажа, а гледате, сите видеа на мојот канал, првото ми е со Мартин, другото со Никола, па со Максим, па со Никола, па со Никола, па сега со Стојан. Значи има дадено. На сите, на сите, на сите им давам, иначе не можете друг, значи, на друг начин. 800 евра, 800 евра, како ништо. Колку ќе испадне? Значи, 40.000 сабскрајбери ти се тоа отприлика, 42.000 сабскрајбери, така нешто. Толку сабскрајбери си ги прокоцка Дамјан, за да снима со некој јутубер. Особено Никола. Никола, еве го, сега ќе купува кај да е, 2018 Мерцедес. За тоа ми бараше мене малце поише да му платам. Да. Ако се прашувате како успеам да снимам со сите познати, ја имам 5 субс, он има 10.000, 12, колку има? Колку субс имаш? Јас 105. 105, добро е. Како успеам со толку да снимам со сите, не? Кеш, значи нема друго, кеш. Ајде, одсубскрајбнете му 5 да биде 100. Да биде символично. Да, и ќе правам спешл. Или субскрајбнете му уште 900, уште 895. Тоа второто, ама малце потешко. 895 денари, не се толку многу пари. Дај ми ги назад тие пари. Колку ќе вложиш, толку ќе имаш. Ја би ти дал, али роденденот ти помина, така да следен пат кога ќе ме викнеш и кога ќе ми дадеш пари, викни ме за роденден, ја ќе ти ги давам, зашто сум добар човек. Ќе ти давам и ти си уплатиш кај Лазе. А, да, земе се спортска. Не бе, Лазе, спортска, да. Можеш да изгубиш кај Лазе, не губиш. Како стана твојот канал познат? Кажам. Ај пак ќе кажам. Така стана познат. Што отидов кај Лазе и му дадов 100 евра. Не. 5000 денари, помалку од 100 евра му дадов. Ја, јесте му дадов 100 евра затоа што претходно му тужев, зашто и Максим му плаќаше кај него и ми зема на мене, ја му после ми одби, ми преби човекот, не е битно. 5000 така ги земав, 5000 ми ги даде Иван, ми ги даде со кој имам снимано таму, не знам. Стеф на почетокот ми даде нешто ситно така и така. Стеф ти даде? Нешто ситно, да. Да. Нешто ситно ми даде. Нешто ситно. Нешто ситно. Па сега ти види. Извини, брат. Што бараш за возврат, ако мораш да ми ги мириснеш чорапите? Нема ти ги мириснам чорапите. Не, не, мораш. Зашто? Како ќе ме натераш да морам? Мој со пиштал на главата. Секи рубиец го викаме. Како ќе ти нападам со тоа што ќе умрам без да ти ги мириснам патиките, нема ти ги. Па, што и да се тоа. Зашто само се бањав, да. Бели чорапи. Се бањал. Добро, бели исто мирисат и црните, мислам. Не сум знаел дека белите не мирисат. Убаво мирисат белите. Не знам, моите се црни. Со баклава се моите. Моите се со баклава. Така да, со три баклави се. Со три баклави се. Има, да, баклава. Со три кори се. И немаат вкус на баклава. Али не знам, не сум ги мирисал, може има. Пробај, пробај. Стварно ќе ги мирисам. Како? Зашто ќе бара после нешто мало. 100 евра назад. Нешто мало. Добиваш 2 милиони евра. Ама мораш да прекинеш со YouTube за секогаш. Добро. Прифаќаш или не? Ја не снимам за пари, зашто сега сум искрен, сега знам дека сум контрадикторен од прееска што зборев, ама сега сум искрен. 2 милиона да ми дадат, ја нема да прекинам да снимам. Скришно ќе снимам, ама ќе ги земам пари. Кај ќе ми ги дадат, ќе ги потрошам да ме мајката за два дена што ќе ми прават, ќе ме убијат. Имаш три деца. Добро. Како се викаат? Ми се викаат Петко, Шеско и Седумко. Така ќе ми се викаат деца. Што мислиш за Ајде џипери? Ништо не мислам. Убава си е песната. Има и полоши песни, не е лоша песната, ама има и полоши. Сега со ова уствари кажам дека е лоша песната. Значи, кажам, има полоши. Има и помалку убави песни од таа песна, што се од луѓе кои што се пејачи, за жал, пејачи или артисти или нешто што они си мислат дека се, што значи дека е топ песната, за разлика од некој што не прави песни, да. 18, уште три. Уште 21 прашање имаш. 20. Па како 18, уште три? 18, 19, 20. Да, окей. Не лаже се, не лаже. Каква ќе биде твојата реакција ако имаш во животот некогаш толкава среќа да се запознаеш со Благадуша? Ја мислам, предвидувам дека ќе се запознаам у недела со него. Сега у недела? Си кажам, така мислам. Тоа е интуиција. Па сега дали ќе го запознам или не, дали ќе имам среќа да го запознам или... И како ќе реагираш кога ќе се запознаеш? Ќе реагирам како да сум добил на лото. Имам информација дека снимаш песна со Џипи. Така е. Кажи барем дел од текстот од таа песна. Дел од текстот, сега не знам кој можам да го кажам за да не се препознае што се работи. Ајде пациња, сите за 10.000. Тоа е рефренот? Не, тоа е пред рефренот, тоа што билдањето пред рефренот. Аха, аха. Добре, сите за 10.000, илјади, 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 и тоа иде тропот. И тука цело време скокаме, како ненормално. Да, требаше пет Red Bull да испиеме за да може да искокаме. Толку и го снимаме, имаме снимено и спотот, иначе ќе искочи. 4К е. 4К. Скоро ќе искочи? Скоро, да, кога ќе направам 10К. Фала ти, Џипи, после видеото ќе имам одма 20К, и направив уште една песна за 20К одма, се спремив. Спремно. Да. Последно прашање. Дали можам и јас да бидам добар јутубер како тебе? Не можеш да бидеш. Зашо? Што така не можеш да бидеш. Си ти вика дека не можам, зашо не можам, што ми фали? Ти фали да бидеш тоа што сум ја, ти не можеш да бидеш, тоа е вродено, тоа се раѓаш со тоа, значи кога се раѓаш, се раѓаш да бидеш јутубер, и јутубер стануваш у животот, не можеш да се родиш као на пример нешто, што си ти таму. Нешто и после јутубер. Не може така да, ама. Значи многу луѓе така пробуваат, им се смеат, ги хейтаат, им кажуваат ваков си, онаков си, мислам, ти пробај. Пробај. Ама ќе те хейтаат. А ако не те хейтаат, ја ќе се потрудам да те хейтаат. Од кај знаеш дека си роден? Имаш тука YouTube лого на негде како Iron Man што има такво? Не, такво мене ми е, малку ми е незгодно да кажам. Тука ме на препоните. Имам мало такво play buttonче. Мало. Брат, толку беше. Фала ти многу. За 100 евра. Фала ти. Ни за чао. Тоа беше тоа, дечки, за ова видео. Мене рацете ќе ми останат ладни. Не сака да се поздрави. Мислиш дека мене ми се топли рацете, не ми е јасно. Јас имам ракавици. Што сега ти мене ми правиш фори тука за да ме допреш за рака, не може. Сакаш тука да те допрам. Ама не го ставиш тоа видео. Ај. Кажи дека не ми се ладни рацете. Не знам зашто ти да те допирам да. Вика сакаш тука да те допрам, викам се спрема да. Допрам тука вака направив, ти може така си гледа. Не направи вака, е вака направив, ти виш на видеото. И тоа беше тоа, дечки, за ова видео. Тоа е Стојан, линк од него има во дескрипција. А ако сакате уште видеа со Џипи, ставите 5000 лајкови, тоа е тоа. Стојан, чао. Со Коле имаш пет видеа, со мене имаш едно. Па ко не кажа да се поздравиш, брат? Тоа е, колку пари, толку музика, за 100 евра не се поздравувам. Добре, добро, за 200? Тоа е. Не, окей, ајде. Чао, се гледате у наредно видео, фала Богу без мене. И тоа е тоа. Кажи таму што можеш да кажеш, ајде. Ништо. Give me your forever.